Драги скопјани, во моментов се наоѓам во една од најголемите депонии, најголемите жаришта на зарази во Скопје, тоа е депонијата Вардариште. Место кое што претставува сериозен проблем и за жителите на Газибаба, и за жителите на општина Аеродром, но и за сите нас скопјани. Она што го разгледавме заедно со моите колеги, градоначалниците на Газибаба и градоначалникот на општина Аеродром, е физибилити студијата која што е веќе подготвена и неколку години чека во градот Скопје да биде реализирана, а тоа е за посебен третман на ова цело место, односно, она што го најавувам денес е дека од октомври месец, по завршување на изборите, веднаш ќе започнеме со процес кој ќе значи оваа дива депонија да остане зад нас во минатото, правилен третман на отпадот овде, чистење на оваа депонија, темелно чистење на оваа депонија и создавање на еден од најголемите скопски паркови, новите бели дробови на Скопје, овде на Вардариште, парк од над 300.000 метри квадратни. Тука се наоѓа и Лајка, која што ќе биде исто така проширена и исто така ќе има посебен парк и простор за милениците, но и за сите посетители кои што ќе сакаат да посетат свое милениче овде на ова место. Дополнително, од овде ќе направиме поврзување на општина Газибаба со општина Аеродром со нов мост. Тоа е нешто што го чекаат нашите сограѓани многу долги години. Тоа ќе растерети целосно гужвата и во Газибаба и во општина Аеродром. Овие грди слики ќе се потрудиме од октомври месец многу брзо да останат зад нас и овие места да прераснат во нови паркови кои што ќе го зближуваат целиот наш скопски народ.